Наместо 10.000, овогодишниот победник на Макфест ќе земе 5.000 евра. Кратењето на наградниот фонд на еден од најстарите фестивали за забавна музика доаѓа откако Министерството за култура на неколку денови пред самиот старт на фестивалот одлучи од 22.500 евра буџетот да го скрати на 3.500. По ова Општина Штип како главен организатор одлучи наградите сама да си ги обезбеди. Висината на паричните награди нема да биде како што беше и порано, но ниту по предлогот од Министерството за култура. Според одлука на општината, значи, првата награда ќе биде наградена со паричен фонд од 5.000 евра, втората награда со 4.000 евра и третата награда со 3.000 евра, додека преостанатите награди, како што се за сценски настап, за дебитант, остануваат по старо, значи, со награден паричен фонд од 500 евра. Потребните парични средства за прво, второ и трето наградените композиции на Макфест има. Општина Штип ќе ги обезбеди од сопствениот буџет. За сега е неизвестно дали организаторите ќе бараат одговорност од ресорното министерство за непочитување на претходно потпишаниот договор. Ние досега имавме коректна соработка. Веројатно и понатаму ќе продолжиме да соработуваме со министерство, меѓутоа оваа ситуација, со оглед на тоа дека се случи на една недела пред фестивалот, немаме друго решение. Натаму веројатно ќе имаме подобра комуникација. Овогодишното 32-ро издание на Макфест стартува на 5 октомври и на двете фестивалски вечери ќе настапат 28 изведувачи.